Ајде да зборуваме за штетните наративи. Раздели па владеј. Ова не е досадна поговорка од памтивек, туку тактика која и денес се применува на големо, особено во политичкиот свет. Наративот на поттикнување поделби е штетен и преку него се оцрнува друга група луѓе или се спротиставува на таа група врз основа на одредени карактеристики. Замислете, јас сум жена, а тие се мажи. Јас имам 36 години, а тие повеќе од 60. Јас имам светла боја на кожата, тие потемна. Репертуарот на техники за овој штетен наратив, за жал, е богат и мощно разработен и најчесто со него се нагласува разликата. Но бирани се зборови за да може да се убеди масата дека другата страна е лошата во обштеството. Типичен десничар. Путинофили. Комунистите се закана за интересите на државата. Ова се само еден мал дел во морето смислени етикети кои се направени да создадат поделби. Стратегијата на поделба, пренасочување и освојување е клучна за многу политички и комуникацијски кампањи денес. Сушност, она што го прави ваквата реторика е преку поттикнување поделби да се оттргне вниманието од одредени недостатоци во водењето политики од страна на одредени политички актери, напаѓајќи ги политичките противници. Ефектот што го предизвикува овој наратив на почетокот е паника, страф и несигурност кај јавноста и целта има да направат раздор за да се зголеми поделбата во општеството. Преку тоа, кај јавноста се намалува довербата во државата и во институциите, што представува голем општествен проблем. Тешко е веднаш да се измерат последиците од поттикнувањето поделби, но со текот на времето, капка по капка, поделбите го прават јавниот простор многу потоксичен. Показател за поттикнување поделби во рамките на политичката комуникација може да биде употреба на зборови и формулации со кои што се прават две групи – «ние» и «нашето» и «вие» и «вашето». Вообичаено, «нашето» е добро, позитивно и пожелно, а «вашето» е лошо, негативно и непожелно. Докажан ефект од ова е правење на политиката црно-бело и избегнување на длабински анализи. Тоа пак води кон абстиненција и апатија. Постојаната изложеност на политички наративи кои предизвикуваат поделби и страф може да ги зголеми чувствата на анксиозност и стрес. Ова може да биде особено изразено за време на политички немири, кризи или неизвестност. Затоа медиумите не смеат само слепо да пренесуваат се што ќе кажат политичарите. Свесното медиумско ширење на вакви наративи помага луѓето да имаат одбивност од политика, да немаат доверба во институциите и во политичкиот дискурс, да не сакаат да останат да живеат во државата. До следното издание, проверете го истражувањето «Штетна за штетните наративи».